Општина Струмица се труди да внесе нови квалитети на живеење на граѓаните, а во функција на ефикасен и успешен систем на функционирање на општината и општинските служби. Развојот на општинската администрација и локалните установи е до тоа ниво да можеме храбро да чекориме понатаму, нудејќи еден ваков систем, систем 48. Крајна цел е сите услуги кои што општината во делокругот на своите надлежности ги нуди на граѓаните, ги предочи пред сите граѓани со своја обврска во рок од 48 часа да го реши проблемот кој што е нотиран од одреден граѓанин на територијата на нашата општина Струмица. Тоа значи дека општинската администрација, комуналните претпријатија, сите други претпријатија во функција на општината, сите јавни локални општински служби стојат на располагање за проблеми кои што го тиштат граѓанинот. Веќе имаме формирано специјална служба, имаме обезбедено нови специјални возила, кои што со заедно опремени екипи треба да бидат веднаш на терен за решавање на проблемите. Тоа значи да ако некој граѓанин воочи одреден проблем, го увиде пред неговата куќа, во неговото маало, некаде на територијата на нашата општина Струмица, како проблем од надлежност на општината, ѕвони на бесплатниот телефонски број 0801 48 48, кој што не се наплаќа, го пријавува проблемот. Проблемот веднаш се дава задача на одговорниот раководител во одредено комунално претпријатие, во општинско одделение или сектор, кој што веднаш дава налог на службите надлежни за решавање на проблемот. Проблемот се решава, се подготвува извештај до кол центарот, кол центарот се јавува на граѓанинот и го известува дека проблемот е отстранет во рок од 48 часа. Тоа значи, доколку се пријави проблем кој што е нерешлив за 48 часа, граѓанинот во рок од 48 часа се известува точно кога ќе биде решен проблемот. Заради тоа што постојат проблеми кои што едноставно се решаваат од подолг период. Но крајна цел е брзо и ефикасно решавање на проблемите од комуналната инфраструктура на територијата на општина Струмица. Јас се надевам дека граѓаните ќе го практикуваат ваквиот модел и еве користам приликата да апелирам до нив да се јавуваат на ваквиот телефон, на бесплатната телефонска линија, се со крајна цел да го подобриме квалитативно животот во нашата општина Струмица, да ги направиме уште поефикасни општинските служби и на крајот да кажеме сите дека имаме едно скалило повеќе од квалитетот на живеење за сите.